domaćine, kako da ne ti se odi na rabota? Ne mi se odi. Kako će mi se odi na Argatluk i to kaj brat? Sram mi je od svet odmori. A nema ništa tuka sramno. To i si je bogata, ti siromav. Takva ti bila sudbinata. Jarno veriš, ama. So Argatluk kuća da gledaš i deca da raniš. Jarno veriš, Ama pogledni mene kako sam beka, pa gle. Pa toj kuškulete vaka da go duvnam će padne. Abe, što ako si karpa, toj si ima kasmet. Nekoj si ima, nekoj si nema. Aha. Zato ti ke si trgaš. Tako ti bilo pisano. Eto. Tuku, ajde, pobrzaj da ne se zabajiš. Ta denot... Če go zagubam? Če go zagubiš, ajde. Arno, arno veliš, ajde da odamo ti gundelak od moži da mi otide. Pa? Ajde, ajde tako, ajde su zdravlje pa ti... Ajde su zdravlje domaćine. Ajde, ajde su zdravlje. Zujce! Devojče, kafeto gotovo je, ajde! Gotovo je, povedete. Ajde, blago go napravi? Da. Ajde, šo poslušno izmećar će zema, fa? I mnogo je vredno. Vredna, vredna. Vode ta stoji, ta ne stoji. Kaj je, najde? Kasmet! Kasmet! Ej, di domakine, visti nešto kasmet su mi imala, more, v kuće da ti vlezam. Vaka kava da me služat. Drugi za mene da rabotat. More, ne rabotat, ti je za tebe, tuku za sebe. I ti je sakat da zemat po neka para. Vidiš, istina je tako, jas nikoga što ja ne su nikako mislela. Ama i jas ne sedam. Tako je? I jas rabotam, nema tuka što. Zašto ako jas ne rabotam, i ti je će nema što da rabotam. Tako je, istina. Ama mi odi odraka, mi odi. Ti odi. Se što će fatam, se faća. Fateno je, nema tuka. Kasmet od mi je vreden. Tako. I leta. Leta. Leta, leta, leta. Ne, a ne da sedi i da... I ne se vlečka, kako na brata ti. To i ne se vlečka, to i spije si dobro sebe s tebi. Greota, ne greota, tako vam obrata. Sve koji su svoja ta sreća. Tako je. Tako ti je to. U šuba ovo napravila. Uvo kafence. Zujce! Zujce! Ela malo... Elam, tako, gotova si so ručeko? Gotova su. Aj se ga odi vo dvorot, će dojda targatite da gi poturiš so voda. I slučaj, i nam donesi ni po jedno rakijuće, pa će večerame site zajedno. Posle, aj. Ko će im poturiš rakije da donesi? Aj, čupi, aj. Ajde, da se izmijete pa da jadete. Sekirate, ja zaboravim, jas će se vratam da ja zemam. Čičo, jadi pa odi. A ne, sega ću odam, može nekoj da mi je ukradi. Hajde. Prijatelja. Dobar den. Abi, što baraš ti u ova mjesto tuka da kopaš pod ova drvo? Oti bre. Pa oti, ova mjesto i ova drvo zimat stopan bre. Brat mi je stopan, me ti koji si?
Аве, пријателе, јас сум постопан и одврати овде. Ај, Анасана! Како ми, брати? Аве, не сум знаел дека јас имало стопан и постопан од стопанот. Ами како? Ами како? Па што си ти, бе? Кој си ти? И како кој сум јас, пријателе? Па јас сум късметот на брат ти. Затоа велам оти сум постопан од него. Јас работам за брат ти. Да, еве, сега копам овде, велам да му најдам некој ковчеже со, така, троа златце, да има човекот. Додека братот твој си седи, јас работам. Се везде работам. Еве, велам сега, дако можам да завршам додека се видјава, разбираш, да не ме стеми. А ти, бе, пријателе, шо вака ручек време си трнал? Е, види, јас отидов да ручем кај братот, чунки јас аргатувам кај него. И ко се видов, секирата сум си ја заборел. И велам, ај да тркнам да си ја земам оти, може некој да ми ја укради. Секирата ти си ја заборавил. Не си си ја заборавил ти секирата, бе, пријателе? Еве ти ја секирата. Ха? Види? Ај, ова, вистина ми била на раму. Еј, пуста сиромаш тие, пријателе, гледај до каде ме дотера. Секирата на раму да ми стои, а јас да не ја сеќавам. Ете, тоа тие, сиромаш тие, си немам късмет јас, пријателе. Кој? Јас. Како, бе, пријателе, си немаш късмет? Е, немам, ете, работам ден, ноќе и ништо. А, бре, пријателе, да ти кажам јас. Оти, ние сега, знаеш, излегува некаква рода оти сме. Да. Чунки јас сум късметот на брат ми, и твој. Е, така. Види, пријателе, ти си имаш късмет. Еми, каде? Ти да го видиш, тој е твојот късмет. Тој е твојот късмет стана цар на сите късмети. Да, Тиме... и сега, да, и сега само си седи и ужива наместо за тебе да работи, пријателе. Ете, тука е маката твоја. Демек, јас аргат да работам, а тој да царува. Леле, ако знам каде, ако не му појдам, и питулица да го направам, или сува смоква ниже не ќе го сторам. Така, пријателе, слушай, чунки сме рода, нели, јас ќе ти кажам. Ти вака ќе направиш. Ќе појдеш горе во планинана. Отаде планина. Ги гледаш оние овци не таму? Отаде планина. Таму чунки твојот късмет се воцарил. Да го видиш. А ќе ми го покажи ли некој паток низ планината? Абе, види, сетики ќе сретнеш некој луѓе, ќе потпрашаш, разбираш? И ќе ти подкажа тие, ќе лесно ќе го најдеш патот. И? Е, и. Од кој ќе го најдам, царо? Што да прам сетне? Пријателе, сетне. Ќе го земеш овој топузот овде. И кој ќе го пронајдеш твојот късмет, ќе му речеш вака и вака и вака и вака, се ова што ти кажав јас. Така? Оти не сака да работи, оти те остел во сиромаштија, аргат лук да сераш. Дај азно, ако ми дај да го земам. Слушај, вака ќе направиш. Ќе му побараш ти на него едно зла, едно пиле што снеси златно јајце. Разбираш? Тоа пилето со златното јајце ќе види што се вели да ти плати за сето ова време што те остае вака да живееш во сиромаштија. И пиленцето ќе ми неси секој ден по едно... ден по едно златно јајце. Тоа ти се вика чорбаджилак. А како ќе му го земам, а? Абе, нели ти реков? Ќе го земеш овој топузот. Ами ако е голем, мој късмет цар. По-голем. Не, бре, пријателе. Тој твојот късмет, заборав да ти кажам јас. Едно такво ситно. Ама многу луто. Затоа ти со топузот. Ако не сака да го дај, кога ќе го подбереш, да видиш
Та види, чежи, це ќе ти дади. Арро, велиш, пријателе, слушай, ја с ова секира да ти остам тебе. Ха. Оти мене појќе нече ми треба. Осте. А јас топузо да го земам и да одам при царо мој. Како а што късмето ве? Мој. А. И ај, со здравје, пријателе. Со здравје. Ај. И думај што ти реко. Думам. Добар ден, пријателе. Ајде, ајде. Добар ден, пријателе. Ооо. Дал ти Бог добро, човече. Кај си тргнал овака, а? Абе, оти ти не ме одговараш, кога ти велам добар ден, ти ки си работиш, а? Абе, јас сум ти късметот на еден богат човек. Та морам да работам гологлаечки за тој да биди богат. А, така, јас сум му късметот, да знаеш. Сеја ти снего му го собираш, а? Да, да. И шо прави со снего тој? Шо прави, го продава. Го продава и така и за него пари си добива. Ведош ли каков късмет сум му јас, а? Ведош ли? Пријателе. Е, остај ме да си работам, оти ич немам време за муабет. Арно, арно, ајде, рече. Ајде, оти, и јас немам време многу за муабет прајање. Ако, ако. Се брзам јас. Ако, ако, ајде. Ај, пријателе, късмету работи, ајде, само ајде. Работи, ајде. Ајде. Добар ден, пријателе. Дал ти Бог добро, човече. А, кој си ти, бе, пријателе? Јас сум късмет. А, е, ти ми требаш. Галиба, ти си од арните късмети. Слушај, ваму се ја. Јас сум ти тргнал кај царо на късметите. Дали знаеш ти кај живее царо на късметите? А, оно што седи севезден. А, тој. Јас сум му късметот. Ајде, појди со мене. А, добро. Само поткрени ми малку. А, да, добро, добро, пријателе, ќе ти поткренам. Чекај, полека, полека. Опа! Ајде, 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 така. Ајде. Ајде ти напред, јас по тебе. Ајде. Аве, пријателе. Ти велиш късмет си му на царот. Не, пријател. Јас сум измеќар на царот на касметите. А, така. Така. Е, што измеќар си нашол? Ко кавал си, бе, пријателе. Ко свирка. Боже, прости ми да не речам. Ајд, ајд. Ајде да уди. Овој човек сака да оди кај нашиот цар. Кој човек? Овој, позади. Тој не е човек. Тој е гајда што сака со свирката да го ремети мирот на нашиот цар. Тој така сака. Не може. Јас му реков дека не може. Не може. Абре, керата. Абе, ти не беше толку силен ко ти помогна да ти ги подкренам дрвјата? И рече, ќе те однесам кај царот, од кај пак се ја излезе, и аз му реков не може, а тој сака, сака. Доста, бре, ти! Абе, ти грбот ќе ми го вртиш, а? Или мене ќополу, бре! Ќе ти ја искувам брадата, ќе те направам како петел голаш ја. Не може! Абе, керата ни заеден. Сеја која ќе те подберам со овој топусов, нозете ќе ти ги скршам како младо пиле непронесено, бре! Чурро, чобра! Може. Може, а? Може. И збор да не чуем додека правам муабет со царо, разбра? Бре, бре, керата, бре. Што си седнал тука, бре? Нели си ти мојот късмет, а јас сум ти стопанот твој, оти не работиш, бре.
Зре мене, очите ми обелеа за корка, сува леп, а ти си ми седал тука, ќо полу, како некој дембел, бре. Добро бе, полека малко, господару мој. Седни, седни. Не ќум да седну. Добро, добро, ако не ќе стој тогаш. Ајде, било шо било, да сме живи и здрави. Ајде, ке те направам чорбаджија. Шо се лутиш, полека малку. Ајде, влези таму во резницата моја, земи азно немерено, биди богат. Ха-ха-ха, бре, јас ти не идум азно немерено твое, туку работата твоја јас сакам, бре. А бре, слушай, азното се арчи, јас сакам нешто што ќе трае вечно. Што? Пилено во кафе зон сакам. Не да пилето! Не пилето, земај шо сака стопан мој, пилето не дибај ми го. Оти ако разбера, то не е мојте дека си ми го земал, ќе ме отепаат. А бре, што ќе те отепаат, ти е порно, јас ќе те отепам, бре. Тие што ништо не работат и себе не седат, сега бре, јас тебе ќе те отепам, чекай, бре. Чекај, стража, стража, овој сака да ме тепа, помош. Каква стража, бре, сите ги наполнија гатите и избега. Сега ќе те подберам со топузов, сува смоква на нижена ќе те напаја. Чекај, аман, стопано мој, земи го пилето, еве ќе ти го дадам. Ама немој, немој смоква да ме правиш, немој, шути, мене, не! Го испи кафето, домаќине? А, го испи менга, убого дуздисала. Е, така, многу благо не и ќум. Чунки тросом крупен, така, едар маш. Ајде, де. Е, слушай, седне менка да направи нешто за вечера, да се уреди аргатите да прикаснат. Еј. Сни се, златно јајце. Еви ќе снесе, ами како, ори домакинке, остај го. Не тоа, колку до сега ми има снесено. И ќе снесува уште, уште, уште. Така, така, домакине. Чунки, сиромаштија голема беше. Думаш и ти и децата како живеевме. Од сеја натаму да знаеш со овие златни јајца, чорбаджила ќе си тераме. Ќе си тераме. А, така је? Така, така. А,